Во рамките на програмата за организирање на предавања за пензионерите од повеќе области, Здружението на пензионери на Кочани во соработка со полициската станица од Кочани од денеска ги започнаа серијата предавања на тема Безбедно учество на велосипедистите и пешаците во сообраќајот и превенција од областа на криминалитетот. Денешното предавање се одржа во просториите на управната зграда на пензионерите во Кочани, а предавачи беа стручни лица, инспектори од полициската станица од овој град. Како што не информира претседателот на Здружението на пензионери Ѓорги Серафимов, со оваков начин на информирање на пензионерите преку организирање на стручни предавања ќе се продолжи и понатаму. За утре, 12 ноември, четврток во 17 часот, е планирано предавање на овие две теми да се одржи во пензионерскиот клуб кај Текешински лозја, додека на 17 ноември, вторник, со почеток од 17 часот, предавање за безбедноста во сообраќајот и криминалитетот ќе се одржи во просториите на пензионерскиот клуб во населбата Оризари.